По спроведените вонредни контроли од 13 до 16 јануари годинава во маркети и хипермаркети низ Македонија, инспекциските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство изрекле 22 казни на оператори со храна во вкупна вредност од околу 40.000 евра, вели директорот на АХВ Оливер Миланов. Кај 10 од операторите со контролите утврдени се полесни повреди од областа на безбедноста на храната, неселектираност на разладните уреди, нејасни и нечитливи декларации на производите и слично, за што се изречени мерки опомени, а во два маркета констатирано е дека вработените лица немаат санитарни книшки. Кај шест од контролираните маркети утврдено е дека немаат имплементирано процедури за примена на правилата на добра производствена и добра хигиенска пракса, а кај 14 маркети затекнати била храна со изминат рок на траење. По извршените контроли, инспекторите од АХВ одземале и над 253 килограми месо, преработки од месо, млечни, кондиторски и други видови производи, како небезбедни и тие биле нештетно уништени, дополнува Миланов. Во акцијата на АХВ биле контролирани вкупно 188 оператори со храна низ цела Македонија.